Во моментов повеќе од четвртина од глобалната продажба на Лексус се хибридни модели и марката е подготвена за нов предизвик. Тоа секако ќе бидат електричните возила, чие доаѓање го потврди лично претседателот на луксузната дивизија на Тојота, Јошихиро Сава. Тој не сакаше да објави кога и што ќе биде лансирано, туку само кажа дека нивните амбиции ги опфаќаат Европа и Кина. Јавноста сепак дозна дека се работи за електрична верзија на кросоверот UX, чија ознака 300e веќе е заштитена за употреба. Во Лексус доста добро знаат дека за да останат конкурентни мора да ги следат трендовите. Во тоа малку ги забавува зависноста од технологијата на Тојота, која ја прескокна класичната електрификација и со горивните келии отиде чекор напред. Светот сѐ уште е скептичен околу нивната практична употребливост, заради што јапонците ја користат секоја можност да ги истакнат предностите на својата водородна технологија. Најновите вести на ова поле доаѓа од Америка, каде заедно со производителот на камиони Кенворт е направена серија од 10 влекачи со погонски склоп од Мирај. Имаат нулта емисија и со едно полнење водород може да поминат околу 500 километри. Нивниот развој траеше две години, а проектот е поддржан од калифорниските власти со 40 милиони долари.